Истражувајќи го планот и логистиката за бегство на Никола Груевски, обвинителството ке ги разгледува сите снимки од камерите на граничните премини по 9 ноември. Извори од таму за телевизија 24 велат дека се истражува и дали унгарското дипломатско возило ја поминало и нашата граница. За какво возило станува збор нема детали. Единствено досега албанската полиција објави дека е во собственост на амбасадата на Унгарија во Тирана. Како излегол од Македонија и како влегол во Албанија е се уште непознато. Според албанскиот сектор за граница и миграција, Груевски токму со ова возило и во друштво на унгарски дипломати ја напуштил Албанија на преминот Хан Хоти во правец на Црнагора. Иако министерот за внатрешни работи по бегството на Груевски изјави дека поранешниот премиер излегол од Македонија илегално, сепак во обвинителството ќе се чешлаат и листите на патници кои критичните денови транзитирале меѓу Македонија и Албанија. На ниту еден граничен премин нема излезено легално, тоа укажува дека излегол илегално вон гранични премини. Чувањето на зелената граница е патролно и тоа не може херметички да ја затвори границата. Секојдневно имаме обиди за илегално преминување на границата. Додека во земјава се бара одговорност и пропусти на институциите за бегството на Груевски, во Унгарија, земјата која му пружи заштита, ќе се отвори истрага за добиениот азил. Опозицијските партии го засилуваат политичкиот притисок и во парламентот ќе бараат одговори од долгогодишниот пријател на Груевски, Виктор Орбан. Унгарскиот премиер Орбан во радио интервју изјави дека зад прогонот на поранешниот македонски премиер Никола Груевски стои организацијата на Джордж Сорос. Медиумите во Будимпешта јавуваат дека меѓу 165 бегалци кои аплицирале, Груевски е четвртиот азилант кој ќе биде заштитен во Унгарија, откако во јули е воведена програмата за мигранти Стоп Сорос. Македонското министерство за правда се уште нема никаков одговор од Унгарија по барањето за екстрадиција, а ниту пак официјално известување дека Никола Груевски добил политички азил.